Во организација на Пингпонгарската федерација на Македонија во Берово ќе се одржат изборни мастерс турнири за пионери до 12 и кадети до 15 години. Градот Берово во престојниот викенд ќе биде домаќин и технички организатор на изборните мастерс турнири за пионери до 12 и кадети до 15 години. Според информациите од Сашко Богатинов, кој воедно е и селектор на сите македонски селекции, најново од Пингпонгарската федерација на Македонија е формирањето на четири центри во Македонија со седиште во Скопје, Штип, Прилеп и Крива Паланка. Во овие центри ќе се работи со млади пингпонгари и репрезентативци со цел нивно усовршување и подготвување на некои нови идни пингпонгари кои ќе ги заменат во догледно време сегашните повозрасни колеги. Покрај селекторската улога, Сашко Богатинов воедно има и улогата на тренер во Штипскиот пингпонгарски центар. Затоа во Берово на собир ќе бидат македонските пингпонгари во популарно наречените селекции на У12 и на У15, а оние најдобрите влегуваат во комбинација за учество во Балканската лига, која пак ќе се одржи на 8 и на 9 февруари во Скопје. На турнирот во Берово ќе настапи 13-годишниот Лука Стојчев, ченнаш шампион ФА од Штип, а во конкуренција на кадети до 15 години. Изборните мастерс турнири ќе се одржат на 1 и 2 февруари во спортската сала Македонски бранители во Берово.